Добар ден, убав ден. Ајде и денес да се дружиме, да споделиме еден убав рецепт и исто така совети, како и секогаш, за тоа како треба да се храниме за да бидеме со повеќе енергија, здрави се разбира, како и ние да им кажеме и на другите како треба да се хранат, за да си го сочуваат собственото здравје и убавата мисла. Се разбира, пред се да ги поздравам нашите пријатели кои ни помагаат да постои емисијата 1001 оброк. А кои се тие? Жито центар со тонус лебот, лебот на минатото, сегашноста и иднината. Нашиот пријател стоковната куќа МОС со широката палета на своји производи кои што ќе го оплеменат просторот во вашиот дом, а секако и во вашиот двор. Тука е и нашиот пријател, компанијата AC Johnson со брендовите Ауtan и Ride. И нашиот пријател АИА ISO Consulting. И вам ви се заблагодарувам за тоа што многу убаво не следите и на ТВ екраните и на социјалните мрежи. Ајде сега да почнам да кажувам што е тоа што ќе подготувам денес како еден оброк од тие 1001 оброк. Ќе подготвувам пилешко месо со паста или пилешко месо со тестенини. Какви сакаме тестенини може да користиме. Во овој момент јас ќе користам тестенини фусили. Значи, што се ќе користам во подготовка на овој рецепт? Пилешко месо во вид на стек, ќе користам веќе овде ни се сварени фусилите, печурки, кромит, лукче, доматно пире, малку суса, малку сенф, малку соја сос, малку балзамико сос, ке играм малку за да добиеме нешто навистина вкусно, интересно, убаво и на изглед, а се разбира најважно на вкус и здраво ке го подготвиме. А што ќе подготвам за десерт, како што знаете, секогаш велам, не ви кажувам сега, ќе следите емисијата и на крајот емисијата ќе видите каков десерт ќе се подготви. Јас сега ќе почнам со подготовка на нашиот денешен оброк и не сакам да, како тема да имам пролете, сега сите сакаат да изгубат некој килограм што им е од повеќе и секакви можни диети се држат, читани по интернет, споделувани меѓу себе, колку е тоа здраво или нездраво, треба сега вие тоа да го знаете и ќе се обидам во рамки на оваа емисија малку да ви дадам сознание за тоа дали треба да се држат диети и какви или како да се храниме за да не само изгубиме килограми. Никогаш цел сама по себе не смее да биде губење на килограмите. Зошто? Затоа што може да се изгубат килограми со гладување. Например, не се јаде ништо, се пие некои чајви за слабење и така натаму. И што сме направиле со тоа? Едноставно, здравието си го ставаме на коцка, затоа што при такви некои диети, каде што се користи гладувањето и пиење чаеви за слабење, дефинитивно цел хормонален систем буквално се руши и кај многу девојчиња, млади жени кои што се најамбициозни со овие диети, да речам, се губи и менструалниот циклус и утре задутре, кога ќе сакаат да станат мајки, тој момент ќе им биде малку отежно, да не речам малку повеќе отежно. Зошто? Затоа што сакале да добијат вита става на сметка на собственото здравје. Значи, мој совет е да не користите никакви, ама апсолутно никакви стимуланси во вид на чаеви, таблети, прашоци и така натаму со цел да изгубите килограми. Не. Тоа сето ќе биде на глава на вашето здравје. Затоа размислете добро, ако имате женски деца дома, па и машки деца, не само женски, кои решиле да ослабат некој килограм, немојте да им дозволувате на овој начин да се ставаат на диета, односно да си го нарушат собственото здравје. Многу од младиве, девојчињата пред се,
од тоа што имаат преголема амбиција да изгубат килограми, нормално одат вежбат и така и треба и да се вежба, но има некои кои што буквално обсесивно се врзуваат за вежбањето и одат преку лимитот на својата сила и тука веќе имаме исто така проблеми. Меѓувремено земаат и прашоци за слабење плюс вежбање, да речем од храната се сведуваат на една врста храна и тоа со денов истото тоа го јадат и што прават? Нон-стоп си прават атакување на своето здравје, на своите хормони, на своето расположение. Тие деца се нервозни, напнати, нерасположени, просто не се разговара со нив. Зошто? Затоа што гладуваат, земаат прашоци, премногу вежбаат, значи јас сум за вежбање оптимално, нормално, секојдневно, пешачење, било какви поднадзори на стручни лица и така натаму, но не сум за обсесивно вежбање каде што буквално се троши енергија од телото која што и се нема. А во меѓувреме не се води грижа за здравата исхрана. Значи по интернет имате секаков вид на диети. За жал многу од тие диети го изфрлаат овошјето од исхраната или го даваат сосема во мала количина. И тоа јас со мојата паметна глава не можам да го сватам, затоа што овошјето е основната храна на човековиот род. Доказ за тоа се луѓе во светот кои што се фрутаријанци. Значи, ја не сум фрутаријанец, нити препорачувам некој да биде фрутаријанец и така натаму, но факт е дека постојат фрутаријанци. Што јадат тие? Јадат овошје, свежо овошје, суво овошје, јаткасто овошје, семиња јадат и тоа е тоа. Овошјето е тоа што го дал Господ да расте по гранки, по земја, било каде. Овошјето е тоа чии шеќери се врзани со други елементи, не се само чисти шеќери, туку тие шеќери овошни се врзани со минерали, со ензими, со аминокиселини и така натаму. Овошјето кога го јадеме правилно на гладен стомак, во комбинација со водичка, јадам јаболко, да речеме, и јаготки, еве сега в сезона, јаболко, јаготки, пијам вода. Го почнувам денот со чиста енергија, со шеќери кои ги држам под контрола, зошто? Пијам вода. Некое бадемче плюс 10 бадемчиња со тоа, јас немам никаков проблем со качување на шеќерот, односно потоа качување на инсулинот. Од тоа, заради овој момент, заради високиот инсулин, тие диети нема да ги набројувам кои се, затоа што има луѓе кои што се бават професионално со препорака на такви диети, што е за мене апсолутно погрешно. И значи, мој став е да се вратиме на природата. Диети не. Здрав начин на исхрана, да. Здрав начин на исхрана се подразбира со здрава храна која доаѓа највеќе од зелените пазари. Ајде сега да продолжам со подготовка на мојот денешен оброк. Ставам масло во тавата, маслиново масло за готвење што е, и јас никогаш не го оставам да се препржува, за да не ми преоѓа во трансмасноти, туку го ставам веднаш, да речеме, дали е кромник, дали е сега месо ќе биде, веднаш го ставам по мало загревање на маслото, за да не преоѓа маслото, па ќе повторам во трансмаст. Сега неколку секунди ќе причекам да се притопли и го ставам месото кое што многу ситно го исечкав, за да ми оди убаво со фусилите денеш. Ќе повторам уште еднаш, значи вие може да користите било каква тестенина, која што може да биде и таљатели, шпагети, макарони обични, значи каква сакате тестенина, таква користете си.
Еве, јас ги одбрав овие интегрални, кои што се и обоени. Зошто? Едните содржат моркови, другите содржат спанаќ. И убава комбинација, колоритна, ми се допаѓа. Така да, сега ќе го спржнам, значи, месото. На оваа наша тава, која што сами знаете од каде е, од стоковната куќа Мос. Значи, овие предобри тави направени од убави материјали, каде што кога подготуваме храна не доаѓа до лепење на храната, се од брендот ОМС турски, навистина убави и како форма ги има, значи имам кај да подготвам комплет се што ми е потребно. Се продаваат поединечно и како комплети, така да нешто, еве што ми се допаѓа, можам да кажам, е точно овој вид на тави и тенџериња на брендот ОМС. Од стоковна куќа Мос. Ајде сега малку да посолам. Доволно. Сега, значи, прво ги спржнувам овие мепцата, да речем. Потоа друго ќе правам. Ќе намалам јас ово овде, за да почнам во меѓувреме да го сечкам, да ги сечкам печурките и кромидот. Ајде прво печурките, да си ги на покрупни парчиња, така ми кажа Виктор, кој што е зад камерата. Еве. Вака. И уште двете шампиньонки свежи. Сега ги има многу избор на пазарите, така да тоа е одлична работа. Значи, готови ми се шампиньонките. Ги враќам назад во оваа чинија длабока. Се што гледате, сите овие садови со кои што се служам во подготовка на нашиот денешен оброк, сите се буквално од стоковната куќа Мос. Дали се чини во прашање, лажици, вилушки, прибори за сол, за оцепче, за зејтинче и така натаму, сите се од нашата стоковна куќа Мос, која што се наоѓа на помеѓу крајот на Пластичарска улица и Битпазар, помеѓу нив е надвозникот. Свој паркинг има, што е најнезгодно на денешно време да најдеш паркинг. А тие имаат свој паркинг, така да купувањето во стоковна куќа Мос ќе ви биде задоволство. Избор има навистина огромен. Нема што нема. Ајде малку бибер ќе ставам сега. Доволно. Сега ќе намалам температурата и во меѓувреме го сечам кромидот на полукругови и ги ставам веднаш во месото. Сега и лукчето да го исечкам. Ние сите овде обожуваме да јадеме лук. Кој не го сака лукот и не мора. Сега се нели до вкусот на луѓето. Ама би било добро да се јаде лук. Многу добро знаеме дека има високи антиоксиданси, дека е заштитник од разни патогени микроорганизми во нашето тело. Кандидата многу знае често да биде присутна. Заради тој момент би било убаво лук на дневно ниво да се јади, затоа што има високо антикандида дејство. А кандидата имаме многу често зашто со пат на имунитет. Дали сакате да го подобрите вашиот животен стил? Лебот како важен дел од секој оброк треба да се избира внимателно.
Тонус не содржи брашно. Се подготвува од цели изртени пченични зрна, без адитиви, конзерванси и вештачки ароми. Благодарение на патентираната технологија и уникатниот рецепт на Тонус, сега можете да уживате во најздравиот леб за вас, секој ден. Тонус е богат со влакна и протеини, затоа е супериорен во однос на рафинираниот леб. Тонус содржи витамини и минерали кои го зајакнуваат имунолошкиот систем. Тонус, лебот на иднината. МОС, потполно различно. Зошто ви се потребни ISO стандардите? Заради потврда на квалитетот на вашите производи и услуги, заради поголема доверба кај вашите потрошувачи, заради поголем профит. AIA ISO Consulting, печат на вашиот квалитет. Производството на здрава храна е иднината на човештвото. Еден од главните фактори за спас на светот сметам дека е здравата храна. Затоа, биди дел од иднината. Запишете се во училиштето во кое што ќе научите како се произведува здрава храна. Бидете другари со животните. Запишете се во најдоброто средно училиште Паке Миладиновци, најдоброто ветеринарно училиште во Македонија. И се дружиме. Училиште со најубав двор. Училиште кое е дел од природата. Учете во школа кое што има сопствена зоолошка градина. Уписите се наскоро, а за повеќе информации јавете се на бројов или пишете им на нивната имейл адреса. Ве очекуваат. Згораната многу храни кои ги практикуваме во секојдневието полни се со антибиотици. А каде што е антибиотикот, кандидата е тука. Затоа јадете го лукчето, јадете. Тоа е старо лукче, ова е младо лукче сега. Така да препорачувам лукче да се јаде на вистина со сласт и со страст. Ете така. Ајде сега да го ставам кромидот кон месото. Ево така. И фино ќе го измешаме. Значи пак е повторам, маслото кога го ставив, речи си веднаш го ставив и месото и на тој начин ние сега од ова масло тука тешко дека ќе го претвориме во трансмасти, односно се штитиме од појава на тие трансмасти. Затоа што водата од што излегува од месото, од зеленчукот, не даваат да отиде на многу висока температура зејтинот, маслото, како сакате. Еве сега малку ќе зголемам температурата затоа што го ставив кромидот. Еве сега ставам полека и од печурките. Сега тие ќе испуштат вода доста и ќе причекаме да се издинстаат убаво со кромидот. Опа. Ево така. Јас сега ќе посолам уште малку, за да пушти печурката побрзо од своите течности, а и гледам да не се пресолам, да не пресолам. Добро, доволно. И пак малку биберче ќе ставам. Ете така. И овој прибор со кој што работам е прекрасен од стоковната куќа МОС. Убави силиконски лажици, вилушки и така натаму. Сега ќе почекаме малку, а потоа продолжувам со доматно пире. Ама ќе почекам малку овие печурките да се соберат малку.
Ајде, сега дојде време да го ставам доматното пире. Значи, сето ово оди на некоја пониска температура, средно ниска, како да речам. Како што гледате, нема загорување, нема ништо. Квалитетна тава, навистина. Ова ваква голема тава за цело семејство. Ево ова, например, количина за цело семејство. Сега ќе ставам и лукче. Малку повеќе. Ова е пролетно лукче, така да не е толку силно, затоа го ставам во поголема количина. Еве вака. Да промешам. И ќе ставам малку и сусам, и тоа е интегрален сусам. Добро. Доволно. Сусамот интегрален, како што сум кажала и порано, е најбогат извор со калциум, и тоа онаков калциум каков што нашата клетка го усвојува, значи не прави калцификати, туку се усвојува, бидејќи внатре има и магнезиум, врзани 2:1 во сооднос 1 према друг. Сега јас ќе ставам малку и црвен пипер, затоа што Виктор сака малку црвен пипер, еве ставам. Може и не мора, значи се ова по желба. И сега ќе ставам и овие други некои нешта, викам секој пат сакам да и експериментирам со вкусови. Ова е малку соја сос, не мора да ставате вие, ако не ви е приемчиво. Сега ова не е наше поднебје, ама зошто нешто ако е здраво и убаво, па да не го искористам и ако не е скапо. А сето тоа важи за сојата сос. Исто така и за балзамико ова сос. Значи оцетот балзамико многу го користат. Јас во приготвување на тестенини си ги користам и сојата сос и балзамико сируп. И секако ќе си ставам и она што си го јадеме често и убаво е да се јаде се, тоа е сенфо. Еве малку и сенф ставам. И сега овој сос целосно со мефцето, со печутките, кромидот и така натаму е подготвен што? Да ги прими сега нашите тестенини, поточно фусилите. Ајде помалку ќе ставам и ќе ги размешувам. Добро. Фино сварени, седени, не преварени ни случајно, затоа што еве тука доаѓаат, значи во повторно во термичка обработка заедно со другиве состојки. Сакав да кажам пак нешто околу тоа држање диети на девојчињата и така натаму. Пак ќе замолам, немојте ригорозни диети да држите, немојте да очекувате за една недела да симнете 7-8-10 килограми. Тоа е страшна работа, страшен шок на организмот, страшен шок на хормоните. Не си играјте играчки, бидете значи губење на килограми треба да биде сосема на здрав начин, со многу хидрирање на телото, значи се пие вода доволно, да се хидрира телото, многу свежа храна, свеж овошје, свеж зеленчук, за телото да го добие она што исконски му е потребно, така наречената биоактивна енергија, која што постои само во свежата храна. Користете значи вежби кои што ќе ви прават кеф и задоволство, а не нервоза и обсесија. Кога на дневно ниво не сме да ви помине ни единствен ден, а да не конзумирате свеж овошје, посебно во утринските часови, и свеж зеленчук.
задолжително свеж зеленчук, односно свежа салата со ручек. Од тебе сега ние имаме овдека ручек и тој ручек ќе биде придружен со свежа салата, со свеж зеленчук. Зошто? Свежиот зеленчук има ензими, има фибри, односно растителни влакна, има енергија, има алкалност, а ние страдаме од закиселено тело. Значи, девојчиња, нема да се здебелите ако јадете со ручекот редовно свеж зеленчук. Сега една финта, да кажем така народски речено, свеж зеленчук кој што придонесува прилично во намалување здраво на килограмите, е краставицата која има негативни калории, потоа секако марулата, рукола, сите зеленчуци се во ред, сега ги кажав овие кои што навистина во однос на губење на килограмите ќе ви бидат благодет, ама мора да ставите барем некое цедено лимонче во нив. Кој сака масло да користи, малку масло ќе се стави. Маслото да биде пред се маслиново ладно цедено, но може и било кое ладно цедено масло да биде. Може и сончогледово, може и масло од семки од тиква, дури може и ленено масло во салатите, ладно цедено, така да се храните здраво, а истовремено они више килограми да го изгубите. Најважно од се за губење на килограми да ја отстранам онаа храна што ми донесе толку многу килограми. Покрај недвижењето, најголеми виновници, да кажам, за зголемување на телесната тежина се, верувајте, соковите, газирани, негазирани купечки сокови. Тоа ледени чаеви или како сакате речете ѓај стек. Тука се исто така сите можни грицки, солени, благи грицки. И вие сметате кога јадете тоа дека не е храна, а потоа пак одите ручате, вечерате и така натаму. И огромен придонес за зголемување на килограмите кај младите е ночното излегување, при кое излегување се јаде брза храна секоја ноќ. Кога по правила на нештата воопшто организмот не смее да прима храна, а камоли таа брза храна која се сведува на сендвичи, на тостови, на буреци, со јогурт или што знам ја тамо со некој кола напитоци и така натаму. Сите тие работи треба да се тргнат од дневен ред, да се тргнат лиснатите теста каде што има трансмасти, да се тргне белиот леб. Тонус лебот е идеален во однос на одржување на телесна тежина, здравје, а и во однос на губење на вишок килограми. Значи, со памет сето тоа да се прави, со желба и со волја, да не се очекува волшебно стапче дека постои јас ќе испијам овој чај или овој прашок и не знам ти што, само на протеини ќе бидам на диети на масти само и не знам ти што, ово што Бог да чува ни случајно демек има шекери. Грешка огромна. Дајте си вода секој ден, свежо овошје, свеж зеленчук. Тоа е главната работа. И тргнете се од оние храни кои што се премногу процесуирани, а тоа е таа брза храна што ја јадете на дневно ниво. Тој што не јаде овошје, сакали или не ке сгреши работа со најмалку што е потребно со шекери во вид на колачи, чоколади, не знам што и не знам како. Не викам да не се јаде чоколадо некогаш, ама да не биде тоа секојдневие и во големи количини. Диетите, ве молам, заборавете ги ако сакате трајно да намалите килограми. Затоа постојат и диет клубови, каде што може да се обратите, да си побарате помош од стручно лице, за да на најздрав начин се губат килограмите, а што ќе покаже тоа? Крвната слика, вашата енергија што ќе ја чувствувате, вашето стабилизирање на метаболизмот, редовна столица, редовно спиење и така натаму, сето тоа ќе придонесе да бидете здрави, расположени што е битно и да инвестирате во иднина во сопственото здравје.
Само со здрава исхрана оди тоа, за да има трајни резултати. Диети за 1-2 дена губење толку многу килограми краток рок. Јојо ефектот одма ќе настапи за месец, 2-3. Тоа е тоа. Менувајте ги лошите навики во исхраната. Тоа е мојот совет. Еве сега нашето јадење е готово. Ајде сега да си сервираме во убавата чинија. Ајде полека. Еве го се спои. Значи фусилите, односно тестенините, со мевцето, со печурките, со кромидот. Се е прекрасно. И убаво е кога сервираме, значи сервираното да изгледа убаво, да си јадеме малку и со очите првично. Чинијата ни е преубаво. А чинијата е толку убава, зашто? Затоа што од стоковната куќа МОС појдете да видите какви се чини има. Какви се предмети што ги користиме и во кујната, и во дневна, и во купатила, па и во двор. Ајде сега да овој аранжман да го надополниме и со 2 чери доматчиња. Вака. И да речеме едно мало гранче од Макдоналдсот ке ми дојде убаво. И еве го нашиот денешен оброк од тие сите 1001 оброк. Еве неколку зборови за овој производ на компанијата SC Johnson од брендот Raid. Ова е спреј против секакви летечки инсекти, а сега е време кога доаѓаат инсектите буквално во една навалица. Значи против муви, против комарци, оние тигрести комарци, против оси, стршел и против молци и буквално секакви летечки инсекти. А како да го употребите? Се попрскува во било која просторија кај што имате проблем со инсектите летечки и потоа остава една фина пријатна арома, така да имајте си го дома, добар пријател ќе ви биде. Дали сакате да го подобрите вашиот животен стил? Лебот како важен дел од секој оброк треба да се избира внимателно. Тонус не содржи брашно, се подготвува од цели изртени пченични зрна, без адитиви, конзерванси и вештачки ароми. Благодарение на патентираната технологија и уникатниот рецепт на Тонус, сега можете да уживате во најздравиот леб за вас, секој ден. Тонус е богат со влакна и протеини, затоа е супериорен во однос на рафинираниот леб. Тонус содржи витамини и минерали кои го зајакнуваат имунолошкиот систем. Тонус, лебот на иднината. МОС, потполно различно. Зошто ви се потребни ISO стандардите? Заради потврда на квалитетот на вашите производи и услуги, заради поголема доверба кај вашите потрошувачи, заради поголем профит. AIA ISO Consulting, печат на вашиот квалитет. Производството на здрава храна е иднината на човештвото. Еден од главните фактори за спас на светот сметам дека е здравата храна. Затоа, биди дел од иднината. Запишете се во училиштето во кое што ќе научите како се произведува здрава храна. Бидете другари со животните. Запишете се во најдоброто средно училиште, Паке Миладиновци, најдоброто ветеринарно училиште во Македонија. Да се дружиме?
Училиште со најубав двор, училиште кое е дел од природата. Учете во школа која што има собствена зоолошка градина. Уписите се наскоро, а за повеќе информации јавете се на бројов или пишете им на нивната имейл адреса. Ве очекуваат. Ајде сега и салатата да си ја направиме како што треба. Еве ова се микс од зелени зеленчуци. Тука имаме и ова јас што го обожувам, тоа е поточарка или валеријана. Тоа е нешто за мене нај салатиче. Сите овие салати се пребогати со витамини и рековме секој ручек треба да го придружиме со свеж зеленчук. Еве сега ќе ставам и црвена пиперка. Значи црвената пиперка има најголем процент на С витамин, повеќе и од лимонот. И со тоа се сум кажала, затоа фино е. Црвена пиперка користете си во свежа состојба, се разбира, во салати или така. Да си ја грицкате едноставно како што јадеме свеж овош и свежа пиперка црвена за мерак. Убава доза на С витамин во денот сме се добиле. Добро е со ручекот секогаш салатата да биде во поголема количина отколку готвеното јадење за кое јадење и да се работи. Давам предлог еднаш во неделата барем, по ваш избор кога, јас обично понеделник го препорачувам како таков ден, да правиме чистење на телото, што значи тоа, нека биде тоа ден на свежа храна. Значи, овош е да се јаде до извесен период, доке 12-1-2 попладне, а потоа да се јаде свежа салата, не многу сол, помалку сол да се става во свежата салата и на тој начин да го завршиме денот само со свежа храна, ќе дадеме голем придонес за вадење на отровите од нашето тело. Пробајте да го ставите вашето тело во фаза на чистење со нејадење од над малку 12 часа. Убаво би било да бидат 16 часа и тоа барем 2-3 пати во неделата тоа го правите. Ако може секој ден, ич немам против. Ајде сега да посолам малку нашата салатка. Ке гледам вака помалку од секаде да ставам сол. Добро, да ставам сега малку и балзамико оцетче. Ке попрскаме вака. Прскалки, од каде? Од стоковна куќа Мост, се знае од каде. И сега и масло маслиново ке попрскаме. И нашата салата е готова. Да. Еве, ова е и нашата денешна салата. Порцеланските чинии што ги користиме во рамки на нашата емисија и за салати и за сготвено јадење, имаат потекло од Египет и тоа од најпрефинет порцелан. Со разновидни форми, микс на бои и голем број на дизајни и во различни големини. Секаков комплет може да направите од овие порцелански чинии, да речеме комплет за ручавање, комплет за мали здели за грицки, потоа само филџани, сет за кафе и така натаму. Еве, дојде време и за десертот, значи овој пат и овие фусили ќе ги користам како основа за денешниот десерт. Еве, и наједноставен десерт може да се направи дома со помош на било какви тестенини, фусили во дадениот момент кај нас, ставам мед. На времето, знам, мајка ми ни правеше со мед, некогаш и со шекер, макарони. Ние сме 3 сестри и така некако се сеќавам дека многу ги сакавме да си ги јадеме. Малку цимет стававме, оревчиња, еве како сега ја што ќе ставам оревчиња, мелени. И ќе измешам ова вака. Значи, ставаме мед, еве уште малку ќе додадам мед да бидам искрена. Мед, мелени ореви и на крај имам, значи, засладувач од
урми со чоколадо за готвење. Еве ни убавата чинија од прекрасен египетски порцелан од стоковната куќа Мос. И сега од озгора од ова чоколадото што е заедно со засладувачот од урми. Јас го користам многу и препорачувам и вие да си го користите. Како за декорација ќе ставам и некоја црешка. И тоа е тоа. Еве, тоа е нашиот денешен десерт. Преубаво. Еве неколку зборови за ова навистина фантастично средство на компанијата SC Johnson од брендот Autan. Ова е Family Care, значи средство кое што го користиме и возрастните и децата за заштита од комарци и други инсекти и горе-доле по едно прскање не штити околу 4 часа. Таа формула што не штити од инсектите е на база на пченичен скроб. Имајте си го дома како навијасуваат тие комарци, тоа е страшна работа. Јас сигурно ќе го имам. Ајде сега тонус лебот. Лебот на иднината, на денешнината и на мината. Лебот без брашно. Овој нигела сатива со црно семе, мојот омилен. Дефинитивно, како да се потпече на повисока температура, па тоа е на арома низ цела куќа се шири. Ке испрскам малце зејтинче на лепчето. Вака. Па може сега да бидам искрена малку и од балзамико од сетчето да прснам. Ке даде некој киселкасто вкусче. Тамам. И може да ставиме малку сусам. Сусам и црно семе во комбинација, одлично. Одлична комбинација. Ке ставам малку и овакво зачински билки. Вака. Доматчиња, чери на кругови. Еве и пиперка, значи С витамин и така натаму. Игра на бои, игра на минерали. Тоа е тоа. Еве го вака. Еве, ова беше нашето и е нашиот тонус леб. Ете, тоа беше се за денес. Се надевам ви се допадна сето ова. Советите исто така дека ќе ги примите. И сега останува да се заблагодарам на нашите пријатели, а тоа се Жито центар со тонус лебот. Тука е и стоковната куќа Мос со огромната широка палета на своји производи. Тука е и компанијата SC Johnson со брендовите овој пат Autan и Rite. Тука е и АИА и со консалтинг. И вам голема благодарност што не следите верно и едва ја чекате следната емисија во следната недела. Бидете ми поздравени, имајте убав ден.